Во дневникот на регионалната телевизија О2 ќе гледате свечена академија во чест на Свети Климент Охридски. Од јавното предпријатие Водовод и канализација Скопје информираат дека на целата територија во кризните подрачја има санирано исправна вода за пиење. Процесот на санирање на штетите и вадење на водата од куќите и речиси надмината, останати се уште неколку улици на кои што се работи на повлекување на водата. Многу е мал бројот на осигурени куќи кои што настрадаа во невремето во Скопскиот регион. Оние што го имаат осигурано уматот, сега ќе добијат оштета од осигурителните компании, а другите ќе чекаат на финансиите од грбот на државната каса. Деца од настраданите подрачја ќе престојуваат во Охрид и ќе бидат сместени во објектот Росица. И викендов Охрид ќе биде центар на музичките збиднувања во земјава. Ни предстојат концертите на еден од најдобрите гитаристи во светот, Алди Меола и групата Продичи, во рамки на фестивалот Охрид Колинг. Утре вечер на програмата на Охридско лето ќе се одржи и третата Шекспирова представа Макбета во изведба на Албанскиот театар. Од спортот, фудбалскиот клуб Вардар во Охрид го одржува својот втор фудбалски камп за млади талентирани фудбалери, а фудбалската школа Fair Play по шести пат ќе го организира најмасовниот фудбалски клуб на овие простори. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме во продолжение трите топ настани кои што го одбележуваат денешниот ден. Свечена академија во чест на Свети Климент Охридски, говорот на председателот Иванов со акцент на солидарност и хуманост. Се расчистуваат поплавените подрачја, но треба уште многу. Донации пристигнуваат, но да продолжиме и понатака. Тропската бура Хавиер ја погоди Аризона. Песочна бура го проголта Феникс. Почитувани, останете на овај канал. Првиот дневник на регионалната телевизија О2 е во 16 часот и 30 минути. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија О2. Председателот Ѓорги Иванов, градоначалникот Никола Бакрачевски, академик Таки Фити и уште многу други значајни имиња од Македонија и Балканот, преку свечена академија чествува 1100 години од упокојувањето на Свети Климент Охридски. Од говорницата порачаа дека треба да се следи примерот на Свети Климент и дека независно од етничката, јазичната, културната, политичката, социјалната или родовата припадност, треба меѓусебно да си помагаме, особено во време на неволји и потреби, какви што сега имаме во Македонија. Со свечена научна академија, вчера вечер во Охрид се чествуваше 1100 годишнината од упокојувањето на Свети Климент Охридски. Председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов, академијата ја отвори ставајки најголем акцент на солидарноста и хуманоста, што деновиве македонските граѓани ја покажуваат кон настраданите од катастрофалните поплави во Скопје, нагласувајки дека токму тие се дел од наследството што ни го остави светиот Климент Охридски. Да се подсетиме на искусниот и најпресветениот ученик на светите Кирил и Методи, а тоа е нашиот голем народен светител и просветител, свети Климент Охридски. Дами и господа, кога Климент дошел во ова област, тој го нашол народот непросветен и духовно незрел. Областа била запуштена и сиромашна. Охрид бил само бледа сенка на древниот и славен Лихнит. Соочен со таквата просветна, духовна, но и материјална беда, Климент не им дозволил сон на очите своји, ниту дремка на вегите своји, а грижата за народот му била храна и задоволство. Тој секогаш поучувал и секогаш распоредувал, поправајки го незнаењето и доведувајки го во ред безредието, станувајки се за сите според потребата на секого. Председателот Иванов ја истакна и потребата од зачувување на богатото јазично, просветно, духовно и морално наследство на Свети Климент Охридски, како и необходноста од пренесување на неговото наследство на младите. Преку Охридската книжевна школа Климент придонел за просветно, духовно и морално издигнување на словенските народи. Климентовите 3500 ученици станале учители на словенството.
Некои од неговите словенски најстари словенски ракописи се напишани тука на бреговите на ова Бело езеро под бадините на Оери, од драката на неговите ученици. И како наследници имаме споделени права, но и должности. Должности да се грижиме за она што ни е оставено, меѓусебно да го споделуваме и да го пренесуваме на идните поколенија. Нешто за што очиглено дека не се трудиме доволно. Живееме во време на длабоки кризи. Европа се соочува со неразрешената финансиска и кредитна криза, со актуелната мигрантска криза и се посериозната безбедносна криза. Но сите овие кризи произлегуваат од длабоката морална криза во која се наоѓа целото човештво, вклучително и нашите општества. Председателот на МАНУ, академик Таки Фити, укажува на заслугата што му припаѓа на Свети Климент Охридски во промовираната идеја словенскиот род да го слави и велича Бог на свој јазик, која прерасна во величенствена хуманистичка вертикала. Великиот се словенски учител, просветител, мисионер, духовник, прв епископ меѓу јужните Словени и основач на прочената Охридска книжевна школа. Рамо до рамо со неговите учители, солунските браќа светите Кирил и Методи ја води долгата и тешка борба против доминацијата на триазичната ерес во Моравија. Борбата била тешка и неизвестна. Во име на Охриѓани, почит кон нивниот духовен заштитник и патрон на градот Охрид, искаже и градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски. 1100 години од смртта на светителот и исто толку години од духовното раѓање на неговите следбеници. Плодни дрвја, од кои со векови и векови, напиени од сокот на благотворението, никнуваат здрави фиданки. Духовна големина, која достигнува универзална вредност, наминувајќи ги сетилните хоризонти и перцепцијата на времето, чие ехо непрекинато одекнува во нашата колективна меморија, и во нашата колективна совест и не подсетува постојано да се надминеме еден со друг со добрина. Пред грандиозното дело на сесловенскиот духовен отец Свети Климент Охридски преку свој излагање на Академијата се поклонија и председателот на Бугарската академија на науките, академик Стефан Воденичаров, академик Владимир Костик, председател на Српската академија на науки и уметности, Момир Ѓуровик, председател на Академијата на науки на Црнагора, Милош Тривковик, председател на Академијата на науките и уметностите на Босна и Херцеговина, академик Тадеј Бајт, председател на Словеничката академија на науки и уметности и професор Сузана Милјан во име на Хрватската академија на науките и уметностите. Сите говорници искажаа соучувство за семејствата на трагично загинатите во невремето што го зафати Скопскиот регион и во духот на учењето на Свети Климент, изразија солидарност со македонскиот народ. 1100 годишнината од упокојувањето на Свети Климент Охридски како значаен јубилеј за Република Македонија се одбележува со многобројни активности и културни настани посветени на животот и делото на овој голем македонски просветител. Во црквата Света Софија вчера беше отворена изложбата Портретите на Свети Климент Охридски во ликовната уметност во Македонија и во соседните земји и беше приреден молебен и положено цвеќе пред гробот на Свети Климент, што се наоѓа во храмот што тој го изгради на Плаошник. Од јавното предпријатие Водовод и канализација Скопје информираат дека на целата територија на кризните подрачја има санирано исправна вода за пиење. Оттаму велат дека после спроведените анализи граѓаните можат слободно да ја користат водата од градскиот водовод. И обиколницата која што беше поплавена и оштетена во невремето во саботата од синоќа е пуштена за сообраќај во двата правци. Водата за пиење во поплавените подрачја е санитарно исправна, потврдија од јавното предпријатие Водовод и канализација. Портпаролот Благоја Филиповски изјави дека се извршени мерења и се земени примероци од целата територија со акцент на кризните подрачја. Исходот е позитивен. Резултатите како прво од аспект на механичко загадување, односно маснотија и присуство на резидуалниот хлор, беа во максималната граница на концентрација, додека од друга страна сите лабораториски испитувања покажа
физичко-хемиска и микробиолошка исправност на водата за пиење. Исто така, сакам да нагласам дека стручните тимови од Центарот за санитарна контрола на ЕПА водата канализација излегува и наредниот ден на терен. Исто така земаа примероци со актот на кризните места. Сите првични резултати се дека водата е санитарна, е санитарно исправна за пиење и за употреба. Секаде каде што има барање од граѓаните, но ние и сами кога ќе видиме, според ситуацијата на теренот, праќаме и цистерни за вода за пиење, значи по барање на граѓаните веднаш реагираме. И обиколницата која беше поплавена и оштетена во невремето во саботата, од синоќа е пуштена за сообраќај во двата правци. Од денеска започнуваат со работа и комисиите за проценка на штетите кои ќе ги посетат погодените куќи. Во Стајковци, со оглед на фактот дека беше најпогоденото населено место од поплавите, слободно можам да кажам дека од ден на ден ситуацијата значително се подобрува, вели министерот за труд и социјална политика Диме Спасов, кој што е координатор во ова населено место. Како што вели, според процесот на вадење на калта, над 50% од домовите се исчистени. Министерот за труд и социјална политика Диме Спасов вели дека процесот на санирање на штетите и вадење на водата од куќите е речиси надминат, а останати се уште неколку улици на кои се работи на повлекување на водата. Како што вели, тој следи процес на вадење на калта, а над 50% од домовите се веќе исчистени. Процесот на санирање или на надминување на штетите или пак на вадење на водата од куќите е речиси надминат. Минато станува уште неколку улици каде што во моментот армијата заедно со работниците од сите институции работат на повлекување на водата со пумпите кои што ги обезбедивме и со цистерните кои што ги обезбедивме. Потоа следи процес на вадење на калта од домовите и тука има неколку фази. Калта од домовите се вади во дворовите, од дворовите на улиците поминуваат камиони со скипери, се товара шутот и потоа се носи во депонија која што ја определивме. Според последниот брифинг, голем број, може би над 50-60% од домовите во моментот се исчистени. Спасов додава дека сите мораат да го разберат обемот на катастрофата што се случи во Скопско, а за која што метеоролозите велат дека е феномен што се случува еднаш во 1000 години. Метеоролозите велат дека ваква поплава се нема случајно изминатите 1000 години. Огромен број на поплавени куќи, многу наврнат дошт над 95 литри на метар квадратен во само час, час и половина до 2 часа во одредени населени места. Ако земеме во предвид дека Стајковци се наоѓа под планински и ридски простор, можеме да предпоставиме колка маса на вода само се има спуштано во куќите кои што и во ова населено место, кое што морам да кажаме густо населено место со голем број на жители. Денес е воспоставен посебен оперативен штаб од страна на армијата во координација со припадниците на војската, во координација со полицијата, меѓутоа и во координација со огромен број на работници кои што пристигаат од нашите институции. Министерот додава дека службите и понатаму ќе бидат на терен и ќе помагаат за што побрзо расчистување на терените на сите оштетени реони. Сите избрани и именувани функционери од ВМРО-ДПМН ќе донираат еднократна помош од 30% од платите и надоместоците за помош на оштетените граѓани од саботното невреме, изјави лидерот на партијата Никола Груевски при денешната посета на новиот пункт на Црвениот крст во Основното училиште Наум Номовски Борче во Скопско Маѓари. Знам дека вие имате исто и донирање на облека и обувки. Дали тоа сега е барано од теренот? Колку е да, ние како Црвен Крст имавме одредени добри залихи наши со нова неупотребувана облека, така да доста од тоа се подели деновиве. Тоа е преку потребно. Сега и понудата што ни ја дават останатите национални друштва и фирми, значи, помеѓу другото, ние сместуваме и барања за донација на облека, на постелнина, на тоа што значи покутни на одредена ситна, за тоа што веќе следува на фаза кога на луѓето треба да им се помогне во тој дел. Така да, обувките, облеката се да еден од приоритетите веќе се наметнува после она што се вика храна, вода и така натаму. Така да, има доста донаси од многу луѓе, така.
Па, да, на вистина има. Сметките функционираат, исто така и телефонскиот број. Функционира, да. Во текот на вчерашниот ден околу 16 милиони. Сме на 22 милиони. 22 денеска, значи за 3 дена се собрани 22 милиона денари со преку повиците на телефонот 143-400 и преку уплатите на солидарната сметка. Да се исплати цел сумата која што ќе се предвиди. Се разговараше околу обештетувањето, комисиите веќе се започнати да одат на терен, покрај тоа и потребата, ова вие што го кажавте, дел да се исплати авансно. Се заклучи во наредните два дена да се направи план, да се испитуваат можностите, да се провери колку средства се потребни за најоштетените и Министерството за финансии да даде одреден предлог за два дена од сега. Очекуваме да се разработи конкретен предлог и да видиме околу авансно обештетување. И ние вчера како политичка партија донесовме една одлука да сите функционери на ВМРО да ДПМН донираат еднократно по 30% од платата, така што се надевам и тоа ќе допринесе колку толку во целата ова гужва и во целата ова тешка ситуација. Многу е мал бројот на граѓани кои што си го осигуруваат домот и воопшто имотот. Таков е примерот со жителите на селото Стајковци, районот кој што најмногу беше погоден од катастрофалното невреме. Елементарни непогоди, како неодамнешната во Скопје, се случуваат еднаш на 1000 години, но во целост ги разоруваат домовите и животите на луѓето. Во таква ситуација, оние кои што го имаат осигурано својот имот, ќе добијат оштета од осигурителните компании, а другите пак ќе чекаат на финансиите на грбот на државната каса или на милост и немилост од тоа колкава ќе биде хуманоста на граѓаните заинтересирани да помогнат. Елементарни непогоди како неодамнешната во Скопје се случува еднаш на 1000 години, но во целост ги разорува домовите и животите на луѓето. Многу од нив останаа без покрив над глава, апсолутно останаа без ништо. Во вакви случаи често поставувано е прашањето колку и дали воопшто некој од граѓаните купил полиса за осигурување на имот, колку од нив си го осигурале домот и воопшто животот. Затоа што без дом нема и живот. Климе Поповски, директор на Агенцијата за супервизија на осигурувањето, вели дека токму оваа точка е најболна во целата ситуација во оклопот на безизлезност на една таква елементарна хаварија. Многу е мал бројот на граѓани кои си го осигуруваат имотот. Имотното осигурување е многу слабо застапено. Според нашите сознанија, анализи и статистики, не повеќе од 5 до 6% од домакинствата поседуваат било какво имотно осигурување. Зборуваме за онај тип на имотно осигурување каде што се покриват основните ризици, а тоа е пожар, разбойништво и евентуални штети од поплави, меѓутоа од кршење на цевки, истекување на вентили, додека кога зборуваме за катастрофални ризици кои што се од временски непогоди, кажеме поплави, ветар, земјотрес. Тоа е премногу мало застапено. Дури ни помалку од 1% од вкупниот имот или вкупната, да кажеме, стамбен објект што постои во Република Македонија. Можам да кажам дека е минимално опфатот на осигурување во тој дел од Скопје и околните села, каде што се случија и најголемите штети и загуби на човечки животи. Така да, очекувањата се дека осигурувањето на имот, осигурувањето на автомобилите, во смисла на каско осигурување, е минимално офатено, односно е занемарувачки. Ваквата несвесност и неажурност на граѓаните по оваа тема според Поповски се должи на непромисленоста и неинформираноста на жителите. Никој од нив не се надева дека може би таква катастрофа ќе се случи денес, сега во моментов или утре. Сигурно тука е нивото на финансиска едукација, потоа нивото на перцепција дека ваквите катастрофални ризици може да се случат еднушка на 1000 години. Та зачестеността на појава на ризици од катастрофална природа и нивниот интензитет на штета што може да предизвика, дали материјално, дали загуба на човечки животи, е се поголема и поголема. Тоа укажува дека сите засегнати странки, како што и биле и осигурителните компании, и државните институции, меѓутоа и самите граѓани, значи треба да бидат доволни свесни дека ризиците се појавуваат се почесто и тие земаат се поголем замах.
Конкретно, многу е мал бројот на осигурени куќи кои настрадаа во невремето во Скопскиот регион. Оние што го имаат осигурено имото од сега ќе добијат оштета од осигурителните компании, а другите ќе чекаат на финансиите од грбот на државната каса или на милоста и немилоста од тоа колкава ќе биде хуманоста на граѓаните заинтересирани да помогнат. На покана од детската градинка Јасна Ристеска, во наредниот период децата од настраданите подрачја ќе престојуваат во Охрид. Децата ќе бидат сместени во објектот Росица. Целта на оваа акција е да им се разубави секојдневието на децата во овие тешки мигови. Покрај јавната општинска установа детска градинка Јасна Ристеска ќе се вклучи и ученичкиот дом при Ванчо Питошевски кој ќе обезбеди сместување за воспитните тимови. Акцијата се реализира во соработка помеѓу детските градинки Јасна Ристеска од Охрид и 25 мај од Газибаба, а иницијатор е општина Охрид. За децата кои ќе престојуваат во Охрид, општина Охрид и детската градинка Јасна Ристеска имаат подготвено програма која вклучува посета на културно-историските знаменитости на градот, музеи, културно-уметнички настани и рекреација на охридските плажи. Покрај тоа, Општина Охрид како помош за настраданите во текот на вчерашниот ден испрати 40 вработени од охридските јавни предпријатија, а претходно Советот на Општина Охрид донесе одлука за парична помош на Општина Газибаба во износ од 300.000 денари. Подршката и помошта која Општината ја дава за настраданите во Скопје не престанува. Во четврток Општина Охрид ќе биде домаќин на хуманитарниот концерт на фолк пеачката Елена Велеска, група Чардак, Наум Петрески, Зуица Лазова, Ѓоко Танески, Петар Нечовски, Татјана Стефановска, Милован Секуловски, Анастасија Петреска, Ристе Ристески и Екстрабенд, а средствата собрани од концертот ќе бидат донирани за настраданите од овие подрачја. И викендов Охрид ќе биде центар на музичките збиднувања во земјава. Концертите на еден од најдобрите гитаристи во светот, Алди Меола и групата Продич, во рамки на фестивалот Охрид Колинг, се очекува во Охрид да донесат гости од целиот Балкан, но и од Англија и Холандија. По концертот на светски познатите диджеи Ники Ромеро и Lost Frequencies на 1 август покажавме дека Охрид е подготвен за организација на фестивал кој што од година во година ќе прерасне во еден познат бренд на Балканот, но и пошироко. Ѓоко Апостолов, раководител на Клер, очекува дека овој викенд ќе биде врвот на првото издание на фестивалот. Спектаклот на Охрид Колинг продолжува. Се очекуваат уште два големи концерти во рамки на овој фестивал. Концертите на еден од најдобрите гитаристи во светот Алди Меола и групата Продиджи во рамки на фестивалот Охрид Колинг се очекува во Охрид да донесат и голем број гости. Организаторите информираат дека интересот за двата концерта е огромен, а особено радува тоа што освен од балканските земји голем интерес има и од Англија и Холандија. Голема благодарност на луѓето од Авалон за нивната беспрекорна организација и за одличната соработка која што имаме. Покажавме дека заедно можеме да имаме во Охрид настани кои што Охрид ќе го сместат на туристичката мапа на концертни градови многу пошироко од балкански рамки. И очекувам дека и овај викенд ќе биде врв на годинешното прво издание на Охрид Колинг. Од Авалон продукција најавуваат незаборавни музички доживувања со светските музички звезди кои викендов ке настапат во Охрид. Финалето е оно што стално го потенцираме. Ако е Алди Мело за сладокус, мислиме дека на 14-ти доживуваме крај на Охрид Колинг, овогодешното издание со светската атракција која што стварно нема збори со кои може да се објасни каква што значи во светски рамки продежи да се има во својот град. Од Авалон предупредуваат дека има појава на продавање на фалсификувани карти за концертите, па затоа апелираат до заинтересираните да бидат внимателни и да купуваат карти само на назначените официјални места за продажба. Трета Шекспирова представа во рамки на програмата на Охридско лето. Албанскиот театар од Скопје ќе се представи со една од најсилните трагедии, една од најмоќните текстови на Шекспир, Макбет, во режија на Диана Добрева. Представата ќе се одржи во Центарот за култура утре во 21 часот. Представата Макбет на Албанскиот театар од Скопје во режија на Диана Добрева на програмата на Охридско лето. Аните Латифи, представник на Албанскиот театар од Скопје, подсети дека токму со оваа представа Албанскиот театар минатата година прослави 65 години од своето постоење. Во 2015 година ја запознавме Диана Добрева
неизин беше предлогот да се работи Магбет и драго ми е што како продукција го прифативме неизиниот предлог и драго ми е што имаме ваков продукт. Представата е една од најсилните трагедии, еден од најмоќните текстови на Шекспир. Режисерката Добрева вели дека изведбата на оваа Шекспирова трагедија на албански јазик е интересно искуство. Мистериозно звучи на сцената, вели таа. Човека е существо което... Магбет е од секогаш актуелен. Тоа е човечко битие кое за мене е нешто неверојатно. Се бори за власт постојано, а живее многу кратко на земјата. Затоа направивме представа, бидејќи е интересна темата околу тоа каков е тој човек кој што некоја виша сила го тера постојано да биде над сите. Актерската екипа која игра оваа представа истакна дека процесот на поставување на самата театарска представа бил доста тежок, но дека публиката ќе ужива во изведбата на една неверојатно добра представа. Леди Магбет е најпосекуваната улога на секоја актерка, е сон, но за да се реализира тоа на вистина треба неколку компоненти кои треба да ги поседуваш како актер. Тоа е едно големо искуство, една исклучителна ангажираност и посветеност кон ролјата и, што е најважно, еден добар режисер зад тебе. Многу сум среќен што сум ја играл таа улога и за тоа, значи, 101% треба да се заблагодарите, заблагодарим нашата режисерка, што направи се уште, зашто ќе повторувам, да ние да стигнеме до тука. Е, како работивме, ненормално. Супер енергија и дојдовме до таа представа, голема представа. Представата Магбет од Вилјам Шекспир поради временските неприлики и најавите за можни врнежи, наместо на Долни Сарај, ќе се одигра на сцената во Центарот за култура. Охрид и спортско-рекреативниот центар Билјанини извори деновиве се домакени на фудбалскиот камп на фудбалскиот клуб Вардар, на кој што учествуваат земено дечиња од голем број регионални екипи од Македонија. Ова е втор камп на фудбалскиот клуб Вардар, откако првиот беше откажан минатата година во Дојран. Во Охрид, на терените од спортско-рекреативниот центар Билјанини извори, во теке фудбалскиот камп на македонскиот фудбалски гигант Вардар. На овој камп присуствуваат дечиња од сите регионални екипи од Македонија, а целта на истиот е да се откријат нови таленти, кои понатака со напорна работа ќе бидат новите имиња, кои ќе ја бранат црвено-црната боја на Вардаровиот дрес, како и црвено-жолтата боја од националниот дрес. Ова е втор камп за две години. Ние сме презадоволни од приемот на во Охрид и од смештајот, така да сме целите на овој камп се да се едуцираат децата превосходно и да се откријат нови таленти по Македонија, не само од град Скопје, значи од цела Македонија да имаме што поише. Дали голмани, дали играчи, значи све да се заокружи, мислам, со нашата стручна работа овдека. Условите се феноменални, пречекот од охриѓаните е одличен. Наше е да работиме. Тука сме, значи јас имам моментално на кампот 10 голмани, од тие се 7 се од Вардар, 3 се од Охрид, така да очекувам успешна работа и да наставиме со успешните настапи во на фудбалската лига на младите во Скопје. Младите фудбалери, презадоволни од кампот и тренинзите на кои, како што кажуваат, научиле нови фудбалски вештини. Тие пред камерата на О2 не го крија и задоволството од дружбата меѓу нив кога не се на терените, како и од термините посветени за одмор и посета на охридските плажи и културно-уметничките локалитети. Многу интересно, се дружиме со останатите со играчи од нашиот тим, тренираме и интересно. За мене представува големо задоволство да присуствам на Вардар кампот. Јас тренирам во фудбалскиот клуб ФК Прилеп од Прилеп. Таму тренирам веќе 5 години и ми е многу убаво и задоволство да тренирам. Многу ми е интересно, јас имам и мои другари од Прилеп, но се дружам и со тие што се од Скопје и од Охрид, од сите играви.
тренирам за екипата Вардар од Скопје. Јас имам тренирано 7 години во Охрид, оваа ми 8 година која тренирам во ФК Вардар. Ево веќе дури од септември сум во ФК Вардар. Имам многу големи напредоци и успеси. Секако присуствуваме на овој камп што се одвива во Охрид. Многу сум задоволен, убави тренинзи. Имам стекнато многу големо искуство од која сум во Вардар, многу добри тренери и тоа. Покрај откривањето на нови таленти, кампот има за цел да ги едуцира и младите дечиња, кои го сакаат фудбалот и се одлучиле да се занимаваат со овој спорт, кој во светот, па и кај нас, се смета за првата споредна работа во животот. Во периодот од 19. до 21. август во Охрид на терените од Спортско-рекреативниот центар Билјанини извори ќе се одржи најмасовниот фудбалски турнир на овие простори за дечиња родени од 2003. до 2007. година, а каде учество ќе земат над 107 екипи од 9 држави. На терените од Спортско-рекреативниот центар Билјанини извори во периодот од 19. до 21. август ќе се одржи 6. поред фудбалски куп, Fairplay Куп, на кој учество ќе земат над 107 екипи од 9 држави. За самиот настан, оваа година е планирано да се одиграат во 5 возрастни категории, на дечиња, почнувајќи од деца 2003 до 2007 година родени дечиња. Иначе учество досега има најавено околу 107 екипи од 9 држави од цел Балкан. Според интересот и според самата организација на турнирот и според нашата местоположба, што е идеална за одржување на голем број спортски манифестации, вклучувајќи и од ваков вид, интересот е од година на година и уште поголем и верувајте, има уште интерес, меѓутоа капацитетите на терените ги задоволуваат само за толку број екипи. Квалитетот на овој турнир и оваа година е на највисоко ниво, а за тоа зборува самиот турнир, на кој учество земаат сериозни фудбалски екипи од реномирани фудбалски клубови од Србија, Бугарија, Босна и Херцеговина, Грција, Романија, Словенија, Албанија, Црна Гора, Хрватска, како и од Македонија. Апелирам до спортската јавност и до оние луѓе што уживаат во овие вакви настани и што сакаат да ги гледаат малите деца да го посетат. Турнирот се одржува 19, 20 и 21 август на Спортско-рекреативниот центар Билјанини извори. Организатор на овој најголем фудбалски турнир на овие простори е фудбалската школа Fairplay, која исто така ќе настапува со своја екипа. Но нивна примарна цел ќе биде добрата организација на настанот, приемот на најавените над 1700 дечиња и турнирот како и секоја година да помине во најдобар ред. Но секако и амбициите за освојување на некој медал не заостануваат, додаде Игор Настески. Во дневникот на регионалната телевизија О2 следува метео.
Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на Дневникот. Останете со О2 телевизија и имајте пријатно попладне.